Се пријавив за дискусија се со цел да ги потенцирам сите позитивни проекти и сите придобивки кои што Македонски железници, а воедно Република Македонија, македонската економија ги добива благодарение на овој заем. Фактички се работи за еден заем кој што Европската банка за обнова и развој му го одобри на македонското јавно претпријатие МЖ Транспорт во износ од 50 милиони евра, кредит кој е гарантиран од државата. Со овој кредит до крајот на 2016 година треба да бидат завршени неколку инвестициони активности, кои што сакам да потенцирам дека се инвестициони активности кои што во оваа фирма се преземаат после 36 години никаква заживување и никакви активности во оваа огромна македонска фирма. Овој заем подразбира набавка на 150 товарни вагони со опрема за одржување, од кои до крајот на оваа година во Република Македонија веќе се пристигнати 85. Набавка на 4 патнички возила, дизел моторни гарнитури со опрема за одржување кои ќе бидат испорачани од страна на производителот до крајот на оваа година или најдоцна на почетокот од 2016 година. Набавка на 2 патнички воза, електромоторни гарнитури со опрема за одржување, од кои едниот ќе биде испорачан од производителот кон крајот на август, а другиот во септември 2015 година. Овој проект опфаќа и комплетна рехабилитација и модернизација на 4 електрични локомотиви со дадена можност за уште 4. Исто така, како петта компонента на овој заем е комплетно реновирање и со енергетска ефикасност на депото за одржување на возовите. Како што истакнав, мој интерес на вистината и да ги побијаме сите оние шпекулации од Социјалдемократскиот сојуз, кои што се навикнаа да действуваат само преку соопштенија, би сакам да истакнам дека оваа набавка е полн погодок како за заживување на економијата, така и за подобрување на конкурентноста на македонската цевкупна економија. Овој проект треба да придонесе и за финансиска стабилност на фирмата во иднина. Како доказ за ова ќе го посочам фактот дека новите товарни вагони, 85 како што напоменав претходно, веќе се побарани од европските компании за превоз на континери од пристаништето Пиреа близу Атина, за да се обраќаат на релации до Средна Европа, нешто што досега го немаше. Како поддршка на овој аргумент го истакнувам она што Македонски железници веќе почна да врши превоз и достава до Чешка за фирмата Hewlett Packard, исто така до Унгарија за високо реномираната фирма Sony, што доволно зборува дека ова е уште еден од проектите на владата на Република Македонија која има перспектива во иднина и има економска оправдивост. Сметам дека треба да потенцираме во интерес на подобрата информираност на граѓаните дека последните 4 години Македонски железници успеа да репарира и врати во живот 4 гарнитури на дизел моторни возиви, така наречени шпански возиви, кои од минатите раговодства, од неразбирливи причини, биле фрлени во заборав, односно се чувале во депоата. Наместо нив се користеле мојкните локомотиви Кенеди, кои првенствено се наменети за товарен превоз и кај кои, како интересен податок, тоа дека потрошувачката е за 4 пати поголема, отколку кај оние кои што претходно ги напоменав кај дизел гарнитурите. По основ само на оваа репарација, заштедени во 2013 година се околу 1 милион литри дизел гориво или вкупно 370 милиони денари во споредба со 2010 година. Во интерес на времето се надевам дека ова беа доволни факти со кои што моите колеги ќе дадат едногласна поддршка за овој заем кој што реков во иднина треба да значи многу за големата македонска фирма Македонски железници. Благодарам.